Точно на време во 7 часот, вратите на избирачкото место 2296 во зградата на Основниот суд во Штип се отворени. Според избирачкиот список, овде се регистрирани 802 гласачи. Сите материјали се добиени на време. Вчера извршено гласањето за едно болно лице. Сабајле се завршени сите подготовки на време. 7 сат отворено е местото, може да доаѓаат луѓето. Сите избирачки места во источниот регион се отворени точно на време. 152.438 гласачи во текот на денот ќе може да гласаат на вкупно 330 избирачки места. И во Штип како општина со најмногу гласачи, во првите минути од ова референдумско гласање нема регистрирано неправилности. До сега, најискрено, не постои никаков проблем, затоа што ги добија и сабајле и вчера ги добија сите соодветни материјали за да протекува целиот процес на референдум без проблем. Така да веќе очекуваме после 7, значи после 19, да доаѓаат едни по едни за да ни ги донесуваат сумираните резултати. Во текот на вчерашниот ден гласаа болните и инвалидизирани лица во своите домови, како и затворениците. Своето право на глас вчера во источниот дел од државата го искористија 298 болни и 206 затвореници. Најмногу гласачи во домашни услови имаше во Делчево, 85-мина, а по еден во Карбинци и Чешиново Облешево.